Јас сум Каролина Гочева, водителка на забавна емисија во Македонската телевизија. Дезинформациите се лажни информации и тие обично не се толку очигледни. Тие се најчесто завиени во полувистини. Дезинформациите имаат за цел да направат хаос, да создадат лажна реалност. Најважно е публиката која што чита, која што гледа, да биде критичка и со доза на скептицизам. Тоа значи да го изостри своето око за да може да препознава некои очигледни работи, како што, например, секогаш кога некоја информација ќе ни значи, да гледаме дали има автор, од кои медиуме, дали има тим кој што стои и одговара позади тој медиум, кој е датумот на објавата, фотографијата и видеото, дали соодветствуваат на содржината која што се пласира и така натаму. Оно што треба публиката да го знае дека ништо не е бесплатно, најмалку информациите и секогаш кога ќе сватиме дека одредена информација предизвикала кај нас емоција е да ја препознаеме емоцијата и да се прашаме зошто некој сакал да создаде кај нас таква емоција. Како се борам против лажните информации? Како новинар се трудам да бидам објективна и се разбира од наодамна мислам дека имам една од поголемите улоги за распознавање на и креирање на медиумска писменост, а тоа е како едукатор во проектот на УСАИД за медиумска писменост «Младите размислуваат».